Илон Маск предупредува дека кинеските производители на автомобили ќе ги уништат западните ривали доколку не се воспостават трговски бариери. Извршниот директор на Тесла ги опиша кинеските брендови како исклучително добри и најконкурентни во светот. Маск предлага политичко-економските сојузи да наметнат трговски бариери за да го оневозможат новиот бран електрични автомобили што доаѓаат од Далечниот Исток. Според него, кинеските електрични автомобили се исклучително добри, иако јавно ги исмејуваше пред само една деценија. Маск не е сам меѓу западните автомобилски шефови што е загрижен за кинеската закана. Како одговор на кинеската инвазија, Тесла ќе започне со производство во 2025 година на нов мал кросовер, во моментов со кодно име Редвуд, кој ќе се продава за помалку од 30.000 долари.